Античкиот локалитет Хераклеа е доведен во алармантна состојба, која според експертите се должи на незнаење, негрижа и на несоодветно постапување со мозаиците од ова наше најзначајно културно наследство. Употребувани се несоодветни подлоги, цементни, бетонски и синтетички материјали, што предизвикуваат пукнатини кои што можат трајно да ги уништат мозаиците. Алармираме дека ова се одамна напуштени и недозволени начини на конзервација и заштита на културното наследство. Ги повикуваме одговорните институции, особено Министерството за култура и градот Битола, итно да консултираат стручни лица и да преземат дејства со кои што ќе спречат понатамошно уништување на Хераклеа. Ова е вистинското културно наследство на Македонија, а не гипс барокот од катастрофата наречена Скопје 2014. Ова наследство е оставено да пропаѓа поради тоа што Министерството за култура не вложува во научни археолошки истражувања. Ангажира градежни компании наместо конзерваторски центри и дозволува да пропаѓаат европски фондови добиено како грант во ова поле.